Здраво, дечиња, јас сум вашиот воспитувач Езјан Мемет. Мојата градинка е „Весели цветови“ од Делчев. Сакам да ја искористам оваа прилика и да ве поздравам сите вас, а посебно моите палаховци. Се надевам дека сите сте добри. Денес ќе се подружиме на еден малку поинаков начин. Сѐ со цел да научиме нешто повеќе за домашните животни и за домашните птици. А за тоа ќе ни помогне чичко Коло, ќе ја посетиме неговата селска фарма. Ќе се запознаеме со домашните животни и со домашните птици кои живеат таму. Со што се хранат, како се викаат нивните младенчиња и каква корист има чичко Коло од нив. На фармата во селскиот двор живее една дружина цела. Секогаш е гласна, секогаш е весела. Тоа е дружината на домашните животни и домашните птици. А за нив се грижи чичко Коло. Од нив има голема корист, затоа и ги чува, ги храни со сено и со трици. Кравата и волот со своето младенче теле живеат во шталата, што не е куќа мала, послана со слама и сено меко. А се знае, кравата дава најубаво млеко. Млеко дава и козата, а знае и да пее. Заедно со јарецот имаат младенче јаве, кое пее: „Мее, мее.“ И овцата дава млеко, но и волна. Таа и овенот имаат младенче јаве. „Бее, бее“ излегува од неговото грло. Тие живеат во трло. Коњот и кобилата имаат младенче ждребе. На грбот носат самар за јавање, а може и ќебе. Во дружината има и магарица и магаре, со големи уши нагоре. И магарето самар за товар има. Нивното младенче рика: „И, и, и.“ Најгласен во целата дружина е петелот Петко. Тој најубаво пее и кукурига. Наутро да ги разбуди сите ги вика. Неговото семејство е најбројно. Заедно со кокошката имаат многу, многу пилиња. Тие се изведуваат од јајца, што ги квачи кокошката квачка. Од секое јајце се раѓа пиле, од многу јајца многу пилиња. Кокошката пее на цел глас: „Чујте сите на целиот имот, јајцето мое значи живот.“ Пилиња од јајца изведуваат и другите домашни птици, што живеат во селскиот двор: патката и паторот, гуската и гусакот. Дружината од селскиот двор си живеат весело, тука нема збор. Исто така, во селскиот дворец, да не ги заборавиме, живеат мачето и кучето. Во продолжение имам неколку прашања за умните дечиња. Кои животни живеат на фармата на чичко Коло? Така е, дечиња. Живеат кравата, магарето. А со што се хранат? Секако се хранат со сено и со трици. Како се викаат нивните младенчиња? Младенчето на кравата и волот се вика теле, а пак младенчето на јарецот и козата се вика јаре. Младенчето на овенот и овцата се вика јагне, а пак младенчето на коњот и кобилата се вика ждребе. Како се викаат младечињата на петелот и кокошката? Пилиња. Така е, дечиња, пилиња. Каква корист има чичко Кол'о од нив? Така е, кравата ни дава најубаво млеко. А пак кокошката што ни дава? Јајца, така е, дечиња, јајца. А јарето ни дава месо, така е. Во продолжение, заедно со вас, ќе научиме и стиготворба за јагненце. Јагненце. Јагненце имам, јагненце бело. Вез ден трча по цело село. Тревки си бара, весело блее, моето јагне мрзливо не е. Нашата денешна дружба овде завршува. Се надевам дека ви се допадна. До видување, другарчиња!